Над 3000 станови и над 3000 државни плацеви ќе им бидат на располагање на граѓаните на саемот за градежништво кој до 5 март се одржува во Скопје. На овој саем учество зедоа и локалните самоуправи на Прилеп и Кривогаштани, кои беа едни од 14 општини кои ги презентираа своите можности на овој саем, како пред градежните компании, така и пред граѓаните. Од општина Прилеп велат дека најмногу интерес побудувале 370 локации за куќи во населбата Градина. Имаме понуди за локации за изградба на фабрики и погони, имаме локации за изградба на колективен стамбен простор со деловни објекти, за изградба на спортски објекти и сѐ она што е потребно за идниот развој на град Прилеп, а посебно ние сме една од поретките општини во Република Македонија која има веќе развиено населба за изградба на индивидуални објекти, односно куќи, тоа е населбата Градина, која создадовме пред 2-3 години, веќе се нудат локации. Од општина Кривогаштани велат дека на овој саем тие ги понудиле парцелите во трите индустриски зони, како и парцелите за изградба на индивидуални куќи во местноста викана Крајни рит. Општина Кривогаштани конкретно на овој саем нуди три локации за индустриски зони кои се наоѓаат две во атарот на населеното место Слави и една во атарот на населеното место Боротино и додека една прекрасна парцела, односно локација за купи куќа за млади, која што се протега некаде околу 5 хектари, веднаш на излезот од Кривогаштани према Крушево. Градежните компании истакнуваат дека проектите на владата Купи куќа, купи стан и Купи куќа за млади придонесле за значително раздвижување на градежниот сектор. Она што се однесува во делот на интерес на становите постои пред сѐ кај помладите, значи интересот е поголем. Најголема заслуга во таа насока има и проектот Купи куќа, купи стан, кој што сѐ повеќе влијае во делот на да почне да се размислува дека е потребно да се решава стамбеното прашање. Мислам дека проектот Купи куќа, купи стан и најновиот проект што го Министерство за финансии при Владата на Република Македонија има голем одјек кај младите, возрасните, па и кај пензионерите има на крај краева, секој сака да купи нешто, да има стална инвестиција, цврста валута, квалитетен домет, цврста валута. Мислам дека Купи куќа, купи стан се купени, односно во функција продадени околу 700 стана. Според градежниците, овие проекти придонесувале градежништвото и понатаму да биде еден од столбовите на македонската економија.